Во студените месеци, кога топлите супи и варива се честа утеха, нутриционистите препорачуваат почесто да се користи леќата, природен извор на растителни протеини и вистинска ризница на хранливи материи. Таа е нискомасна, богата со влакна, антиоксиданси, калиум и магнезиум, кои се клучни за здраво срце и стабилен крвен притисок. Според диетичарката Ами Чо, редовната консумација на леќа може да го намали ризикот од кардиоваскуларни болести до 27%, а воедно обезбедува и доволно железо за лицата кои се придржуваат до растителна исхрана. Благодарение на високата содржина на фолат, леќата го намалува ризикот од мозочен удар и придонесува за подобра циркулација. Покрај придобивките за срцето, леќата помага и за здраво варење благодарение на растителните влакна кои ја поддржуваат работата на дигестивниот систем. Вклучувањето на оваа зрнеста намирница во секојдневната исхрана обезбедува не само заситеност, туку и долгорочна заштита за срцето и целокупното здравје. Чоколадото останува една од најомилените намирници ширум светот, символ на уживање, утеха и гастрономска страст. Се произведува од зрна какао и постои во бројни варијанти: темно, млечно и бело чоколадо, кои се користат и како десерт и како основа за безброј слатки и напитоци. Според најновата листа на Taste Atlas, најдобрите чоколади во светот доаѓаат од Белгија, Франција и Италија, земји што предничат со по осум брендови секоја. Веднаш зад нив се САД со седум различни брендови и Швајцарија со шест, потврдувајќи ја нејзината долга традиција во изработка на луксузно чоколадо. На престижната листа се најдоа и Австралија, Бразил, Канада, Кина, Колумбија, Данска, Германија, Гана, Унгарија, Индија, Јапонија, Холандија, Норвешка, Перу, Шведска и Шпанија, што ја покажува глобалната страст кон ова слатко задоволство. Целосната листа е достапна на официјалниот профил на Taste Atlas на Инстаграм. Љубителите на слатки ќе уживаат во новиот хит десерт што ги освои социјалните мрежи, ванила штангли со лиснато тесто и бадеми. Едноставни за подготовка, а неверојатно вкусни, овие штангли се совршен спој на кремаст пудинг од ванила, путер и крцкаво лиснато тесто, обилно посипани со ливчиња од бадем. За подготовка се потребни само неколку состојки: лиснато тесто, пудинг од ванила, млеко, путер, жолчка и бадеми, а целиот процес трае помалку од половина час. Десертот се пече на 200 степени Целзиусови околу 20 до 25 минути, додека не добие златно-кафеава боја и не стане совршено крцкав. Кулинарите велат дека најдобро е да се послужат додека сѐ уште топли, кога се чувствува полниот мирис и вкус на ванила и бадеми. Ванила штанглите станаа омилен избор за оние што сакаат брз, впечатлив и ароматичен десерт без многу труд.